Poštovani gledači, dobro utro ušte jednaž za site vas koji sega se vključovate na kanal od NK3 televizija. Kako i što najaviv pred krajot na prvi odel. A po vtori odel svekogaš imame gosti i ličnosti interesni koji što vredi da se poslušat, prosledat i da slušnete nešto novo, nešto interesno i što je mnogo važno, nešto što je aktuelno vo našiota grad. Tako da deneska mi je mnogo ubavo u studiota, bideki ima mnogo ubavo žensko društvo, ovi mladi dame što se pokraj mene, да почнеме со ред. Мери Мерлин Стојановска е собственик и кореограф на Dance Studio Mag од Кумана. Добро утро. Добро утро на вас. Како сте? Одлични. Убаво малко е студено надвор. Па да. Ама во овој период на годината е нормално. Сосема нормално, така. Овие две убавици покрај мене се Михаела Димковска да. И Теодора Келеша. Да. Како сте, девојчиња, вие? Супер. Ви беше ли тешко да станете малко рано? Па, малко. С оглед на тоа, мислам дека сте поручек во училиште, така ли? Да. Така да, денеска сте станале малко порано, но мислам дека нема да ви е криво, со тоа што ќе разговараме за една многу убава работа, а тоа е Mag Dance студиото Mag, чии што се членки девојчињата, така ли? Ајде вака за почеток да започнеме. Сакам на еден ваш начин да ни го представите вашето студио. Значи, вие сте собственик, кореограф. Со оглед на тоа, морам да дадам една мала најава. Годините наназад, па многу години наназад, колку што се сеќавам. Куманово е познато по денс групите. Значи, а неколку години наназад, не зборам за сега овие, да кажеме 15-тина години. Се сеќавам на времето во Центарот на културата се случуваше настанот Mag Dance, така ли? Така. Значи, од Куманово имаше групи кои постојано победуваа. Беа на вистина најдобри. Ред година за година победуваа. Значи, имаме потенцијал и што е многу интересно, имаме многу добри кореографи. Значи, една од тие кореографи сте и вие. Да ни кажете, Мерлина, од кога вие постоите, како дојдовте воопшто на идеја да направите едно вакво студио? Поверете. Идејата потекнува многу од одамна. Бидејќи Ден студио Mag под моје водство од 2004 година, но првите почетоци ги има уште од 1988 година, каде што сум јас, може се каже, трета постава од генерацијата на Ден студио Mag. Така. А 2004 година е под моје раководство. Убаво рековте дека Куманово е градот на танцот. Да. Првите кореографи точно никнаа од Куманово, кои што се прославија и надвор од границите. Зборувам за и за првата постава на Ден студио Mag, па до нашата постава сега под моје раководство. Така. А имате колку групи, помали, поголеми, возрасти, како ви е поделено студиото? Па ние имаме една интересна организација по возрастна категорија. Така. Дечиња кои што се мини, ги викаме ние мини kids според категориите кои се надпреваруваат. Добро, до колку години? До 6 годишна возраст. Значи најмалите членови не се од 3 годишна возраст до 6. Потоа на училишна група до 8 години. Така. Тоа се kids или категорија деца, јуниори категорија до 12 години и сениори кои што се над 16 години. А зошто секогаш е проблем да се најдат машки? Па може би според некои стереотипи во нашиот град и пошироко, но не е исто дека кај машките нема талент. Напротив, толку поради тоа, значи навистина имаме машки и многу повозрасни кои што во светот на танцот се многу познати, така да. Може би во иднина тоа ќе се надмине. Сигурно. Зборувам и посебно за нашиот град и дека имаме и членови од машката популација. Сигурно, сигурно. Теодора, колку години имаш ти? 13. Колку време си членка во студиото? 6-7 години. Кажи ми, колку пати неделно одиш на проби? Па, 3 пати неделно, но кога имаме некој настап или кога се подготвуваме за шоуто Више од игри, тогаш скоро секој ден. Малку почесто. Да. Дали успеваш да ги средиш обврските со училиштето, со пробите? Па, да, само треба да се трудиме, да. Треба да се организираш по пати неделно. А каков ученик си во училиште? Одличен. Сигурно. А Михаела, колку години имаш ти душа? 11. Добро. И твоите обврски? Дали успеваш да ги да завршиш како што треба за да бидеш добро на проби? Да, секако. Добро.
Сакам да ми кажете што е она што ве наведе да членувате? Желбата за денсот, за плесот, за танцот, како да кажам, секогаш доаѓа нели од многу подамна. И доколку се нема афинитета за нешто да се занимава, нели? Значи не може ни да бидете членови на едно студио доколку немате афинитет и доколку не сте добри во тоа. Да. Значи треба многу труд, но треба афинитет. Така. Кажеш. Па исто така јас прво почна сестра ми да оди, со јас со таа желба кога одам да ја гледајќи ја сестричката. И дојдав до желба да играм. Да, и така си до денес стигнав со тие успеси. А пре тоа ги забавуваше твоите дома, нели? Да. Одлично. Кога одите на настапи, кога настапувате, дали имате трема, дали постои она страф од публика, страф од настапи? Па да, ама тоа е мала позитивна трема и додека да излеземе на сцена, кога ќе излеземе тремата... Без тоа може би не би било ни толку квалитетно. Теодора, кога е твој првиот настап? Се сеќаваш ли кога настапи прв пат и каде? Па прв пат настапи во културен дом. Во Куманово? Да. Добро. На колку години? На 6 години, така. Добро. И како се чувствуваш? Па, убаво. Тогаш немав трема, бидејќи... Прв контакт со публика ти беше, тој, нели? Па да, тогаш немав трема, бидејќи бев многу мала. Може би и не ни знаеше што слушно се случува, нели? А ти, Михела? Исто и јас. Тогаш? На 6 години? Да, и јас на 6 години. Дали чувството е исто? Исто, да. Но од тогаш па наваму, состојбата се менува, веќе сте по возрастни, по искусни, имате многу повеќе настапи. Да. Добро. А Мерлин, оно што е многу интересно, во сите овие ден студија, што мене лично ме интересира, дали има возрастни да доаѓа да сака да го научат овој правец да играт? Па да, секојдневно има интерес да формираме една по-возрастна група. Така. Па во иднина може би тоа ќе го направиме, бидејќи сега сме посконцентрирани на дечињата. Да. Така да имаме во план. Ајде кажете ми во да почнеме од да кажеме да направиме една ретроспектива од оваа година или од прошлата, затоа што колку што може да видат и гледачите, имаме пехари на нашите маснички тука, имаме многу медали кои што навистина тежат на дечињата. Да почнеме со пехарите. Од каде се, кога се? Посебно за Михаела и за Теодора има многу да се зборува, бидејќи тие уште од најмалата возраст почнаа да редат успеси и да се здобиваат со многу медали и со пехари. Така да постепено секоја година на секој надпевар успеваме да се збогатиме за уште по некој пехар, дали е тоа прво, второ или трето место, но секогаш не исклучува можноста дека сме во првите три на било кое првенство или на надпревар во нашата земја или надвор. Имаме многу успеси и како клуб, значи како формација кога настапуваме и како по поединечна категорија, сола кога се надпреваруваат. Посебно еве за Михаела ќе кажам дека последниот настап кој што ни изненади сите беше минатата година во Нови Сад, во Србија, каде што успеа да се пласира помеѓу 15 прво место да земе во категорија деца, соло, модерен. И тоа беше еден голем успех за нашето студио и за неја. И за студио и личен успех за Теодора, така? Иста и за Теодора и за Михаела. Значи и Михаела и Теодора се пласира на првото место на истиот надпревар, кој што не направи многу сретни и задоволни. За разлика од нив, предходната година, 2013 година, со група, каде што и тие беа членови на истата група, зедовме прво место исто така, каде што и влеговме во најдобрите 500 кореографи кои што беа на тој надпревар и танцувавме во гала вечер во најдобрите 20. Значи, има таков план во надпреварот. Значи, на крајот, најдобрите, меѓу најдобрите се надпреваруваат, каде што и ние зедовме два пати, едно по друго, 2012-2013 година, место во гала вечерта во Нови Сад, каде што тоа е еден извонреден настап за дечиња кои што се на возраст до 12 години, да, точно, да, бидејќи во таа група, да кажам, во гала вечер се сите најчесто сениори, значи деца кои што се веќе имаат искуство, да кажам, возрастни во полето на танцот. Така. Теодора, кога ќе
Imaš nastup. Da kažem, evo je jedan vakov tip mnogo interesan, mnogo atraktivan, mnogo privlečen, vo koji što pred se je ličen uspeh i posle to je i na studioto. A, so, kakva misla odiš na toj napravar? So, cel da pobediš, da bideš najdobra? Da li ti se slučava da pomisliš deka tije što ke nastapuvat na tamo, a, tamo kaj što se, na primer, konkurencijata što je? Tije se podobri od mene, ti imate mnogo podobra izvedba ili ne znam so koja terminologija te služi, se služite, na primer, izveduvanje na određeni elementi, verjetno go imate toj deo. Da li ti se slučava da počustvaš nešto tako ili odiš sa određena cel? Ja sam najdobar, ja sam moram da pobedam. Šta te vodi? Ne, nikoga što ne velam deka mora da pobedam, no ne mislim na lošo, mislim na pozitivno. Tako. A ti, Mihela? Isto tako i jas. Исто така сакам со добра намера да и велам ако ќе поминам ќе понимам, ама ако друг не, пат ќе се поправам и ќе Да, но во секој случај го давате максимумот. Да, поживате максимумот и наградите се тука. Која ти е најомилена? Еве да видиме некои. Ова е Врњачка банја. Врњачка банја, да, така. Добро, тоа кога? Не гледам година. А 2014. Така. Ова е Златен медал, значи таму си била најдобра, така? Да. Добро. Ова е интернационално од Скопје. Скопје, добро. А Центар за модерен балет и спортски прима данса од Скопје. Интернационален модерна денска танчерска денса, да кажеме. Натпревар. Ова го рекна едното. Исто така од Врњачка банја. Ова е повторно од Врњачка банја. Да. Добро. И тоа е од Врњачка банја. Значи, тоа во соседството. Тоа е од Виена. Од Виена, 2015. Да. И тука злато се земаш. Да. Браво. Кај ке си настава децата се взимаат, ова е 2014. Да, во Нови Сад. А во Нови Сад. Колко е убаво ова направо. Добро, многу злато има овде. Исто тука од Виена. Исто, Виена и ова, и ова од Виена злато. Значи, неколку А медали кои што можам да ги видам, што се да кажеме од исто место, дали тоа значи дека од категории, неколку категории зема злато? Така ли да танцува и во формација? А што значи тоа? Значи во група. А, во група. Да, кога танцуваат повеќе од 7-8 членови или танчери во една група. Так. Добро, јас мислам дека тука некаде да се одмориме малку, да слушнеме некоја убава музича, а после пак ќе продолжиме. Може, не? Да. Srce, no bolkata nema kraj, nemam sili da izdržam poleće, znaj da slikata gledam, luđe na sve, a ni pred mene gledam, oči rasplakani, što je to što nas ne razdeli. Ja znam se koga ljubam do kraja, ja znam te ostanam sam. Ostanam sam vo raju, ja znam.
Srce bo moje što saka, ja znam. Drug će te drži za raka se, ja znam. Ko malo dete što moli, dušava moja će plaće i boli. Се враќаме повторно во студиото на К3 Телевизија, а моите гостинки денеска се овие прекрасни дами, а тоа се Михаела Димковска, Теодора Келешова и Мери Мерлин Стојановска, собственик и кореограф на Ден студиото МАК. Си продолжуваме со разговорот, а некаде тука застанавме. А сакав да ја прашам, Теодора, која од овие награди ти е така некако најдрага? Имаш, нели? Па да, наградата од Виена, бидејќи таму играв соло и таму имав најголема конкуренција и земав прво место. Тоа беше прошлата година? Да. А колку конкуренти имаше? Колку? Па, мислам дека 12. И ти беше најдобра? Да. А дали од тогаш некако имаш многу поголемо искуство? Со оглед на тоа што тоа е веќе меѓународна активност, меѓународно учество, а на кој ниво беше надпреварот? Регионален, државен, локален, каков тип на надпревар беше? Европско. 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 И ти беше најдобра? Да. Браво. От тогаш наваму? Па, имам многу повеќе искуство, но секој настап за нас е ново искуство, да. Нова техника. Дали се случува, например, во ова прашањето бар за двете, во тек на некаков настап, да кажеме некаде, на одреден надпревар, да во самата изведба на одредна кореографија и да импровизирате. Нешто што ќе ви се случи во одреден момент или ќе ви биде можеби потешко или грешка некоја ќе се случи, ние како публика тоа не го знаеме. Ние ќе помислим дека тоа е кореографија, така ли? Да, да. Е сега да импровизирате, да направите нешто што не ви е по кореографија и да се вклопи многу во. Па да, се случува, например, ќе ја заборавиме кореографијата, но бидејќи имаме доволно искуство, продолжуваме со некои наши елементи и потоа се вклопуваме во кореографијата. Така ли, Михаела? Да. А дали ќе ве обзема некој страф, некој трема во тој момент? Не. Си продолжувате? Да. Музиката си е? Да. Си оди понатаму, ние како публика не знаеме дека тоа не треба така. Важно, тоа е искуството и така треба. Инаку, многу интересно е што имавте настап на Pink, така ли? Да, да. А јас то колку што може видов една групичка и ми беше многу драго што имаме наши девојчиња, наши настапи и морам да кажам дека навистина нема трема. Значи тоа е по ваша заслуга, нели? Точно. Па секогаш постои таа позитивна трема, да. Трема што ја ние викаме, но секогаш се изборуваат и максимално го даваат, се од себе даваат за да настапат во право светло, во вистинска смисла на зборот, како професионалци. Да, дали ви се допадна телевизиската куќа во која што снимавте? Да, да. А прв пат бевте гости на ТВ Pink, така беше? Да. И куќата само телевизиска, голема, огромна, големи студија, но за вас тоа како професионалци не менува ништо, нели? Да, да. Добро. Мерлин, Мери, вака, рековте колку години постои студиот, откако вие сте собствени? Од 2004 година. 2004. Значи, почетоците во се, па и во овој тип на
ден студио е, не е толку лесно. Значи, точно, си постои, да. Си постои први да се организират одредни работи, а потоа влегува да се обезбеди студио и сите можни елементи кои што се и услови кои што се потребни. Точно, за секој бизнис, почетоците се точно се тешки, но бидејќи мене организацијата ми беше позната, бидејќи јас бев член претходно на Ден студио МАК, немав многу проблеми во самиот почеток, бидејќи тука почнав во Дом на култура, во Центарот за култура Трајко Прокопиев, и ми дадоа една шанса, бидејќи имав желба она што сум го работела да го пренесам на дечињата. Да, и да продолжиш со тоа. Да, и да продолжам со традицијата на Ден студио МАК. Така. Имав подршка од сите директори кои што беа во Центарот за култура и соработници кои што ми помогна, ете така да да постигнам својата цел која што до ден денеска бележи многу успеси. Во секој случај, дека, да. Убаво е кога се има подршка, нели? Точно, но, да. Подршката ја добивав од нив, од моите домашни, од сите мои пријатели, дури и од сите членови на студиото кои што беа мои нели другарки, пријателки кои што танцувавме заедно и ме поддржаа во мојата идеја. Така. Секако дека почетокот беше тежок во смисла да собереш деца, бидејќи немаше како сега, еве интернет, телевизија имаше, но само државата македонска национална, да. Так, так. Немаше информација доволно за родителите, нели она да го запише детето, бидејќи градот бележеше само два центри каде што се одбиваат вакви настани, Центар за култура и Домот на пионерите, кој веќе сега за жал не постои, не така не функционира. Така да почнав со десетина деца, група десетина деца, кои што беа само неколку години помали од мене. И имавме успеси, нели, нашите настапи ги, нашите, да кажам, кореографии ги представувавме на МАК Денс, нели, оно так, што го спомнавте, државното првенство над преварување во модерни танци, кое што точно беше организатор Центарот за култура Куманово. Сеќавам, уште ние живеевме за тој фестивал, штета што ето така се укина и што престана да функционира сето тоа, но ќе кажам подоцна за идејата која што се роди од тој фестивал, па ние продолживме во друг фестивал. Така да тие успеси ни донасаа повеќе деца и нели членови, така да студиото се ширеше и постигна голем успех и сега е масовно студио, повеќе од 100 члена, дечиња од 3 годишна возраст, па до 20 годишна возраст, сениори. А се тоа е многу убаво, подршката е многу битна, но реалност е нешто сосема друго. Значи, за се да биде онака како што треба да биде, ако зборуваме веќе за еден по професионален пристап, ако веќе со години се навлегува во проби и тренирање, ако веќе постојат вакви успеси, значи треба многу големо вложување. А за сето тоа се требаат финанси, се требаат пари. Точно. Како излегувате на крај со тоа? Тешко. Постојат и патувања, настапи. Точно, значи, да. Па многу излегуваме тешко во смисла на финансиите, така. Но голема подршка имам од родителите кои што поголемиот дел тие го финансираат. Секако и од општината, од моите пријатели и пријатели кои што имаат фирми, па ете ни дадат спонзорство, да, така, бидејќи знаа дека ова со љубов го работам и дека многу ми значи, како и на мене, така и за градот, за државата, кога излегуваме надворот. Во секој случај тоа е точно комплетен успех и на градот и на државата. И секогаш кога одам да барам спонзорство, да, е тоа се деца, многу им значи, нели, тој настап. Знам дека е терет на родителите да платат членарина, нели, за месец, да обезбедат средства за да ги пратат. Да. Гардероба, се она што се носи за една кореографија. Па кога ќе наредат настапи во текот на годината, се работи за 7-8 патувања во година, секое тоа патување носи свој трошок, гардероба, сценографија, па и шминка сега во кога одиме на студија, така да сето тоа е навистина тешко да се обезбеди, но ете се справуваме, бараме од сите подршка и помош и благодарност за сите. И на вистина и треба вакви дечиња кои на вистина се многу добри, не само многу добри, туку и најдобри, не само помеѓу нас и надвор од нашата земја,
и кои веќе вложуваат и покажуваат успеси би требало да се наградат и да се финансираат и спонзорираат, да за да сето ова се доведе до еден врв на професионализам. Бидејќи ова е квалитет кој само треба да се вложи да ги потикнеме. Да. Она што е важно е што рековте организатори сте на Mag Dance фестивалот, приначе во друг така, фестивал. Така идејата е за, да видим, да. За Mag Dance, сакав да ја продолжам така? Под моја раководство да направам еден фестивал, бидејќи надпреварот е добра, нели она идеја да се пласира се тоа, така? Но сакав да ги вратам сите тие групи кои што беа некогаш, добро, нели членови и учесници на Mag Dance, точно, да. Да. Но први да обезбедам услови да се дружат. Значи, првенствено ми беше идејата да се дружат сите првин кореографите, па и децата. Така. Бидејќи големата пауза негде 7-8 години откако се укина Mag Dance, направи некако одалеченост од сето тоа, зборувам за во рамките на државата. Така. Групите се гледаме само на надпревар кој ќе дојде, кој обезбеди средства, бидејќи за секој надпревар потребно е да се плати котизација, бидејќи доаѓаат од некои посиромашни средини, не се способни да платат. Така да, еве, првично сакав да ги придобијам со, на некој начин, да ги приближам до себе со от тоа дружење, без обврски да се плаќа учество на фестивалот. И фестивалот да биде од ревијален тип и така и ќе остане. Така да, од 2010 година дојдов до идеја да направам еден фестивал кој што ќе ги собере сите кореографи од Македонија, но сакав секоја година да поканам по некој член, по некоја група надвор од државата, добро, која што ете ке им отвори врата на сите тие студија и нели да се запознаат, за да можат и тие да направат некој еден чекор понапред од тоа што го имат, да, во својата средина, да излезат од границите и да го покажат својот успех или, добро, својата работа да ја пласират. Така да, имавме гости од Србија, од Словенија, од Хрватска, од Бугарија, така да и секоја година која што нели имаме гости, следи и семинар. Добре. Семинар со една минимална цена која што може секој да си ја нели да си ја допушти и да си ја дозволи, каде што децата ќе имаат шанса да се надградат во она што го знаат, значи дали се работи тоа за модерен балет, за современи танци или за хип-хоп. Или да се запознаат со некои нови работи, да. А го држат кореографи, ценети кореографи кои што се веќе гости на фестивалот. Така. И веќе еве 5 години поред сме организатори на Ден студио, значи за Ден фест во Куманово и има голема заинтересираност. А во кој термин од годината се одржува? Па секоја година се одржува, бидејќи април е месец на танцот. Така. Го одржуваме во април, но оваа година, знаете, поради безбедносни причини, да, го поместивме, беше во септември, но се надевам дека ова година 2016 ќе се остане во истиот термин, да сме живи, да, здрави, се надеваме. А мери, сакам да ве прашам, рековте дека сте членка на поранешно Ден студио Mag. Точно. Од колку години почнавте вие? Од 5 години јас, нели првин класичен балет, бидејќи во Центарот за култура имаше таков одел. Така. Натка Пенушлиска беше прима балерина, танчерка која што ни држеше часови. Така. А потоа преминав во Ден студио Mag, каде што и останав, да, како член. А дали помниш некој настап кој ти оставил впечаток, кој ти оставил така некое сеќавање? Дали си носталгична, па да кажем, еве тој тој настап некако... Па има многу настапи кои што се добри да се присетам на нив и сигурно ме гледаат и моите колешки и пријателки кои што се членови кои заедно танцувавме. Сите тие настапи беа интересни. Не можам да одвојам некој настап кој што ми беше поинтересен да кажам од друг. Имавме многу настапи во Македонија. Тогаш сите центри за култура работеа. Па имавме... Многу да, секој викенд имавме гостување во некој од Центарот за култура во, пример, во Штип, Пробиштип, Кочани, Охрид, Струга, да, и фестивалите кои што ги одржува нашите пејачи, Виолета Томовска, Сузана, да, Спасовска, и ние бевме како, да, како придружна група. Да. Еве, како дете, се сеќавам, во средно училиште, бев така на Сузана Спасовска, игравме на концерт на Виолета Томовска, што беше за нас едно искуство. Да, како така, убаво да се присетам во универзална сала, нели, голема сцена. Да.
многу публика, да, рефлектори, камери на сите страни, так, така да убави сеќавање секако. Сигурно. А кои, дали може да ни кажете, например, кои групи се најдобри или студија во Македонија? Па сите работат, нели? Да кажеме, што формираш студио, мора да се трудиш да одиш напред, ако сакаш да обстанеш. Така да, според надпреварите, да, сите сме ние тука некаде, нели, се раме за раме се, нели, еден ќе земе прво, друг второ, па наследниот надпревар. Ја се менувате. Така се менуваме, но сите одржуваме некоја, нели, континуитет, некој кој што ги држи првите три места, посебно за сите кумановски студија зборувам. И овие од Скопје, што се бидејќи, нели, Скопје знаеме дека голем град, има многу студија. Така. И сега многу потешко за студијата кои што доаѓаат во внатрешноста на Македонија, да, бидејќи тие немаат многу достапност до надпреварите, по некој студија од Охрид или од Гевгелија, да кажам. Mm-hmm. Инаку тоа е баш еден хендикеп за цела Македонија, бидејќи, да, само е сконцентрирана на Скопје, Кумано, може би дека сете поголеми градови, па има повеќе шанса, така да, да, тоа е. А сакам да ви прашам, вие како кореограф, а дали има удел во оно што го подготвувате со децата, светската денс сцена, музиката? Па ги инспирација... Што ви е инспирација конкретно? Дали имате одреден правец? Веројатно се... црпеме од секојдневниот живот, се зависи за која категорија се работи. Да. Нормално секоја кореографија треба да се прилагоди на возраста на децата. Ако се работи тоа за најмалите деца, секако нивните проблеми, нели, што нив ги оптеретува? Дали сон, дали, нели, некоја играчка, некоја желба, значи се раѓа кореографијата од нивните желби, нели? Она што ги, што е нивната стварност, да кажеме. За разлика од повозрастните, каде што теми на секојдневниот живот се, нели, проблемите со љубовта, нели, да кажам, симпатиите, нели, так, тоа. Так. Па и медиумите, да кажам, еве, социјалните мрежи, сега популярни, сите оние проблеми кои што ги засегаат, наоѓаме некако инспирација да ги пласираме или да ги представиме ни станцот. Секојдневно црпеме и од телевизиите, од светските, убаво рековте, од светските сцени, од перформанси, да, на познатите пејачи и така натаму. Идеите ги има на секаде. Да, секако дека ги има. А дали имате потена желба? Нешто што би сакле да го изреализирате и да го остварите со вашето студио? Зборуваме за одреден настап во одредена локација, да кажеме, кој е врв од вашиот. Па желбите не ми се раѓаат сега, да кажам, за во некоја далечна иднина, него од задача на задача, точно, да, така. Така, например, сега сме оптеретени со, да кажам, со Pink, нели, ова надпревар, да, што е, повеќе од игра, така да желбата тука ми е за да се пласираме што повеќе, да одиме напред. Сега сме... Значи, на Pink настапи помала група? Да, ние се пријавивме со две групи. Добро. Юниор тим и kids тим, или деца и јуниори. Добро. Така да, јас се надевав дека ќе ималите, нели, прв пат на таква сцена, ете да се обидеме. Спонтано ги пријавив, не се надевав на некој успех, но ми изненадија. Да. Многу ми изненадија, беа најмали таму во таа категорија, бидејќи се работи за 6-7 годишна возраст дечиња. И сцената има свои, нели, свои мани, како да кажам, беше лошо поставена и се плашев дали ќе се снајдат на таа сцена, но навистина ми изненадија и поминаа. Сега се следи снимање за во втор круг. Mm-hmm. За разлика од јуниорите, кои што веќе поминаа во полуфинали, сега ќе се борат за финале во најдобрите 20 на Балканот. Значи, mm-hmm, тоа е еден голем успех и, да, се надевам сега сите сили, сите мои, да кажам, сите моја енергија е усмерена кон тие две групи, да, сега моментално. Имате проби секојдневно, постојано, или? Постојано, значи секојдневно по 4-5, да, часа трајање до 10-11 часот највечер. Јас верувам дека им е многу тешко, но сите ова го работат со една голема љубов и, да, и штета е да престанеме, да, пропадне на таква шанса, да, сигурно. Да, а и подршка имам и од сите професори, директори, да, од школи и моите, нели, вработени, бидејќи јас сум вработена во училиштето Толи Зордомис,
така да и моите вработени кои се колеги и директорот кој што ми еве ме подржуваат во сета ова работа и еве една прилика да ги поздравам за подршката. Да. Бидејќи се работи за работни денови каде што јас мора да отсуствувам од редовната настава. Така да имам подршка, бидејќи сето ова што го работам од љубов и се работи за деца кои што се сите од сите училишта од град Куманово и тоа ги засега сите професори и класни учителки. Па наистина, кога се вложува толку голема љубов со таков ентузијазм, кога се оди. И ми дава подршка, ги ослободуваат од часовите кога е потребно, ни обезбедуваат сите услови, но секако тие враќаат со тоа, нели? Се одлични ученички слушаат. Да, што е многу важно, сигурно. А, Теодора, дали имаш ти идол од твојот тип на, да кажеме, танчерски одел? Па... Би сакала ли да постигнеш, да кажеме, да играш како таа и таа особа? Па не, затоа што јас сакам да видам своја и... Мислам, сакам да бидам успешна во танцот, но не да имитирам некога. Да, но сепак оние денсери, танчери, играчи, да ги преведам, кои што веќе се години и години во тој дел, во таа работа, во тој бизнес, сепак има некои работи кои може да научиш, ако не друго, во изведба на одредени елементи. Не? Да. А тоа го правиш? Да, да. Од кого најповеќе? Па... Женски или машки танчери? Па, женски танчери. Да. Па добро, и по лесно е. Дали можеш да изведеш некои работи кои ќе си ги ставиш за цел, например? Дали лесно ти оди или многу повеќе труд треба да вложиш? Па, треба да вложиме повеќе труд и ни треба помош. Сигурно. И работа малку повеќе. Да. А ти, Михела? Исто така и јас. Кој? Па, исто джен. Кој е тој на кого ти така... ќе украдиш нешто од техниката, нешто убаво? Е, па секогаш гледам од сите поразлично, некогаш да видам што јас не можам тоа да го направам. Добре. И ќе го пробам тоа да го направам и ќе се потрудам тоа да... И ќе вложиш малку многу... повеќе енергија, ќе кажеш, сега ќе видиш јас како ќе го изиграм. Да. И се внесува новина, нели? Да. Не е таа кореографија, нели, како што е, си внесува нешто своје, веќе си своја и препознатлива. Да. Така ли? Кажете ми, значи, она што го планирате сега за сега, пренасочени сте на финалните, полуфиналните вечери на Pink. Така. Од активностите, други што се однесува до настапите во нашата држава, во соседството, дали има нешто во блиска иднина? Дали имате планирано нешто? Да. Значи, со оваа група, со овие две групи, сум сконцентрирана за телевизија, так. Но секако дека да не ги запоставам и другите групи, да, кои што работат и тие, макотрпно. Еве сега во сабота се спремаме за натпревар, еден интернационален натпревар во Скопје, каде што ќе учествувам со три групи и Теодора ќе земе учество како солист. Овој натпревар точно, така да еве тоа е еден натпревар кој што треба да го спомнам. И има многу настапи во иднина. Еве во Виена се спремаме да одиме, во Врњачка бања, така да едно по едно се сконцентрираме на кога ќе дојде време. Сигурно, кога ќе дојде време, еден по еден настап, ќе си заминете на тие надпревари, ќе си ги соберете златните медали, ќе си дојдете, како и секоја година, така и ова, нели? Да. Добро, јас на крајот, доколку има уште нешто што сакавте да кажеме, може би пропуштивме, може би е важно? Или мислам дека заокружихме? Сакам да кажам дека во нашото студио се вработени два кореографи кои се многу битни, така, за овие успеси кои што се има дел. Тоа е Сара Неделковска, кореограф, и Владко Стефановски, кои што се секогаш до мене и ми помагаат. Со... Да ги поздравиме, да им се заблагодариме. Поздрав, речи тие се на факултет и не беа можност утрово да дојдат. Ке имаме сигурно прилика да ни гостуваат, да се видиме и да се запознаеме. Така. И се надевам и од следното наше гостување, ке имаме снимка нешто повеќе, да ве видиме како ќе ни настапите. Но тоа во некоја наредна прилика. Сега за сека јас ви благодарам што одвоивте време. Благодарам за поканата. Гостувавте. Јас се надевам ќе се дружиме стално. Ке дојдеме ние кај вас и вие кај нас. И колку што гледам, не изостануваат успесите и наградите, така да секогаш ќе имаме за што да разговарам. Нели? Да. Ви пожелувам се на Ива уште еднаш благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше се што подготвивме за вториот дел од денешното издание на утринската емисија Нов ден. Се надевам дека бевме доволно занимливи да ве задржиме до самиот крај
i se gledamo utre povtornovo, isto vreme su početak od 7 časa. Imate prijatan i ugodan.